Тие најмногу се жалат за судење во неразумен рок, за селективност, се жалат за квалитетот на одлуките, дека не се квалитетни, дека не се правични. Врз основа на критиките за напредокот на судскиот систем во земјава, беа донесени бројни законски измени усогласени со европското законодавство. Ова е Олга Куцевска, мајка која после 12 години ја изгуби битката на патот да ја најде правдата за смртта на низината 15 годишна ќерка. Некаде околу 4,5 часот мажот ми дојде на работа, значи попладнето. Дојде на работа и ми кажа дека брзо да одиме до болница, Благица паднала бандера на нозете и повредена е. И јас му реков, ако тие бандери на детското игралиште, повредена е на детското игралиште, и јас кажав дека тие бандери се огромни и од нозете незини ништо нема да остани. Пошто е 800 кила, како што кажа ја вештителица, од таа тежина нормално дека ногата е комплетно уништена. Кога појдов на болница, го сретнав човекот со комбето што ја однесол и кажав, како е Благица? Не знам, рече, оди го рече ти кажа. Кај однесовте на ортопедија, ми рекоја. И јас помислив дека вистина е ногата нешто. Отидов на ортопедија, пошто не исти спрат со ортопедија и хирургија. Воопшто не видов дека станува збор за некој хитен случај, пошто воопшто не гледав ни сестри, ни растрчани доктори.
Едноставно видов еден болничар на хируршко деление и го прашав каде е девојчето со повредена нога. Тој ми рече во капела. Како реков во капела? Јас се срушив крај зидот. Како може го со повредена нога во капела? Не рече, тоа беше мртво. На 23 октомври 2000 година, 15 годишната Благица отишла на неблиското игралиште со незиниот брат. На игралиштето биле истоварени околу 240 бандери. Според упатствата и прописите, тие требале да бидат складирани во магазин, обезбеден со стражар. Но наместо тоа, тие стоеле таму со месеци, на истото место, каде секојдневно играле децата. Помалиот син, мене како што ми кажа после очевидецот, јас тоа не го знам, пошто бев на работа, мажот ми исто на работа, свекрав ми дома. Благојче се качил со другиве деца на купот бандери. Благица кога го видела, дали топката таму му пошла, пошто тие играле и фрлале. Дали пошла, дали детево пошло по топката. Таа кога го видела се исплашила и во еден момент тргнала по него да го врати. Тој нормално застанал горе на купо бандери, таа дошла до него и го тргнала со раката да слези од другата страна, пошто на едната страна биле повисоки бандерата, а од другата страна степенасто како скалички, за да може децава да се качува. И Благица пошла до него, го турнала Благојче да слези. Во еден момент таа изгубува рамнотежа на бандерата на која што стоела и паднала на земја. Со главчето удрила на една друга бандера која било малце, скоро метро од купот бандери и стаена посебно. Паднала со главчето тука и во истиот момент бандерава на од која што застанала и изгубила рамнотежата се стркалува од купот бандери и поминува по целото незино тело. Едноставно застанува некаде кај тилот кај главата и затоа е тука повреден мозокот, затоа имаше такви крварења и затоа имаше сите тие оштетувања и затоа настапи и смртта. Очевидецот Вангел ги забележал двете деца на бандерите и забележал како е едното дете пајџа и истрчал да му помогне на детево. Трчајќи тој додека трчал некаде околу 50 метри, од 50 до 100, да не знам, од прилика. Трчајќи тој на детево да му помогне, видел како бандерава се спушта по телото негово и кога стасал до местото, го видел Благојче, помалово дете, тоа беше на 4,5 годишна возраст, а во раката држал стапче, еден вид како сува трева, и покушавал со сестра му ја видел потисната меѓу две бандери и се обидувал со тревката да ја поткрени бандерата од 800 кила. Значи, тоа е мало дете, 4,5 години, сакало да помогне својата сестра. Кога стасал човекот до Благица, Благица последните зборови биле: "Чичко, молим те, помогни ми." И тие вели беа последните зборови. Тогаш истече, рече, крв од ушите, од устата и чупето повеќе, рече, ништо не прозбори. Истрагата и судењето за пронаоѓање на виновниците за смртта на Благица траеле точно 11 години. Со овие купишта документи и докази, семејството веќе ништо не може да направи. Лани случајот застаре. За непрописното поставување на бандерите, поради кој изгасна еден млад живот, никој не одговараше.
Не можев да дозволам некој да остане неказнат, а тоа се случи. После 11 години никој да не одговара за еден млад одземен живот. Стварно нефер, како од судството, така од обвинителството, едноставно потфали законот. Јас очекував и мислев дека има некоја правда и дека често пати народот ќе кажи правда има, се танчи, ама нема да се скини. Кај нас тоа се случи. Правдата се скина и не се докаже и никој не одговара за смртта на моето дете. Едноставно сите успееја со помош на законот, на судството и обвинителството да избегнат од заслужената казна. Семејството на Благица трагаше по помош од повеќе домашни и меѓународни институции. Случајот го работеше и Transparency International Македонија. Според наши сознанија за конкретниот предмет, граѓаните благовремено интервенирале до овластените институции за настаните што се случуваат на тоа детско игралиште. Меѓутоа, нивните повици во повеќето случаи останале без некој одзив. Конкретниот предмет застарел по сите основи во текот на судската постапка. За него биле отворени повеќе судски постапки, водени против повеќе лица и тие застареле како течела временската линија на постапување. Првостепените судови по правило носеле осудителни пресуди, кои што аргументирано потоа биле враќани назад од апелациониот суд по жалба на обвинетите. Меѓутоа, како одела постапката, така застарувале предметите. Не биле доволни 6 години, односно 10 години, да се дојде до една судска разрешница по тој немил настан и дојдено е до застарување. Верувавме дека до последниот момент и дишевме за правдата. На крајот испадна, од тие што очекуваме правдата, тие нас да не изиграат. Ние едноставно повеќе не се лутевме на тие детето што не го тепе. Почнавме да се лутеме на обвинителите и на судството. Како може да дозволат еден таков предмет, една таква трагедија, еден таков млад одземен живот да биде ништовен.
Овој предмет представува јасна порака дека колку и да е совршено поставен еден закон, за неговото спроведување се потребни човечки ресурси кои што се квалификувани и имаат капацитет да остварат доследна имплементација во практика на текстот на законите и на пораката на законите. Законите се напишани, но неголемата болка за правосудниот систем останува нивната имплементација и бавната правда. Секоја година напредокот бил дел од извештајот и ова година очекуваме тој напредок да продолжи со поголемо темпо, со поголема динамика и имајќи предвид дека мако трпно работиме на тоа и очекуваме тој значителен напредок да го има што повеќе во овој извештај. Секоја реченица почуна. Судството не е независно, не е непристрасно. Потврда на тоа секако е и извештајот на Европската комисија, за која што точно зборува во својот писмен дел што е проблемот, како они го лоцирали и што треба да се направи. Што ќе прави државата понатаму, јас навистина не знам. Ние не сме мокни пред системот. Системот е така поставен и така функционира, кој да е систем го прават луѓе. А кај нас е се така поставено и се функционира преку контрола од еден центар. Тоа е политичкиот центар кој што ги контролира сите власти. Објективно, Македонија има сериозни проблеми со владење на правото, бидејќи тоа подразбира меѓусебна контрола, по дефиниција подразбира поделба на власта и меѓусебна контрола на властите. Тоа пред се на судската власт врз извршната. Нашата извршна власт не се помирува со тоа да биде контролирана. Тоа значи имаме една имитација на правна држава, а де факто немаме правна држава затоа што не постои вистинска меѓуконтрола на властите и тоа е еден проблем кој што е многу изразен во Македонија во последно време. Еден од проблемите е само одолговлекувањето на постапките. Затоа што некогаш постапките се експресни, но не се праведни. И не се спроведени по право, не се спроведени со правилна примена на докази, не се спроведени со правилна примена на процедура. Значи, тоа е уште еден доказ дека тоа е селективно и тоа е не според правото и правдата, туку според некаква и нечија потреба.
Еден од сериозните проблеми е токму недовербата во системот во целина и особено во независноста на судиите. Ако луѓето не веруваат дека судиите се независни, дека имате правични постапки, автоматски не и верувате на судските одлуки. Автоматски оние што се осудени не ги примаат како она што им следува. Постапките пред независен суд треба да го легитимираат исходот. И тие се начин на кој што и општеството и оне што е осуден ја прифаќа санкцијата, па дури и системот. Еден момент, значи еден елемент, а тоа е дали е платена таксата, може да биде означење за тоа колку долго траела постапката, а може полномошникот да не му каже на тој пропуст, да кажеме, да не му го каже на својот клиент или странката тоа да не го знае. И еве ви случај кога еден предмет траел повеќе од друг, а се работи за можеби иста фактичка, иста правна основа. Она што перманентно недостасува е имплементација на законите и нивното применување. Дури јас мислам дека непотребно со новите закони се направи притисок врз судиите, кој што на крајот на денот мислам дека ќе донесе лош квалитет во одлуките, бидејќи не знам колку ви е вам познато, судиите пишуваат пресуди на норма, значи мора да завршат определен број на предмети во текот на месецот. Ваквата пресија што е создадена со новото законодавство на судиите им оневозможува да влезат посуштински во предметите, напротив ги присилува да го форсираат завршувањето на предметите, значи на норма као да сме во шивачка работилница и мора да исфрлите 40 кошули дневно, значи они мора да исфрлат 40 пресуди месечно. Вакви случаеви повеќе сме имале пракса во правните органи да имаме за еден сличен или ист случај за враќање на имот, например, за двајца браќа, едниот да добие за неколку месеци денационализација, а другиот да чека со години да не го добие тоа право. И тука има доволни индикации за многу што и за постапување и на другите органи. Ние тоа и сме го кажали и во нашите извештаи. Некој пат тоа се причини кои се поради тоа што во одредено време не можело да се достави, да кажеме, покана на странка. Затоа што предметот стоел долго време во навештачење. Па судот не се интересирал за да го побара побрзо предметот или предметот поскоро да се заврши со вештачењето. Може да се утврди дека предметот од неразјаснети причини по него не е постапувано, да кажеме, некој период од 1 година, година и пол или 2 години, кога судот апсолутно никаков аргумент не дава за тоа зошто предметот во тој период седел и по него не е постапувано. Многу е суштински, многу значајно не само да се донесат законите, туку и примената на законите, која е од суштинско значење како за институциите, така и за граѓаните. За наше задоволство можеме да сметаме дека во добар правец се одвиваат настаните. Без оглед што имаме по мене добри, квалитетни закони, фазата на нивната имплементација е лоша и дозволува да се донесат пресуди кај што се греши. Изгледа законот има разни аршини за разни случаи, за разни обвинети, за разни настани. Верувајте дека судовите кога и добиваат препорака од нас по однос на постапување во разумен рок, одма тие препораки ги прифаќаат и преземаат действија да ги срочат предметите и да ги созреат за да ги одлучат.
Објективните и субјективните слабости во правосудниот систем во земјава, а особено имплементацијата на законите кои се најважниот дел од системот, освен што го кочат економскиот развој, одливаат и пари од буџетот за неразумно долгите постапки на патот до вистината.